Сообраќајан метеж во центарот на Штип. Во попладневните часови речиси не може да се помине низ улицата покрај општинската зграда, каде и се одвиваат градежни активности за изградба на конзоли. Ваков проблем и претходно имаше во најразвижениот дел од денот, но решението се најде токму во конзолите. Сепак проблемот веројатно ќе остане до завршувањето на градежните активности. Видеото ни го испратија засегнати граѓани.